Националната установа Центар за култура Никола Јонков Апцаров активно се подготвува за третиот интернационален фестивал на модерни танци и балет „Балканот пее и игра“. Фестивалот и годинава ќе се одржи пред почетокот на Делчевското културно лето на 4 јуни во градскиот парк на летната сцена пред спомен обележјето Асном. И во ова трето негово издание ќе учествуваат состави и групи кои ќе треба да ни одржат лекција како се играат модерни танци и балет. И самиот наслов на овој фестивал „Балканот пее и игра“, значи ќе пееме и ќе играме, значи ќе имаме деца учесници на самиот фестивал од Пијанечките бисери. Значи фестивалот ќе се одржи на 4 јуни, веќе во 17 часот. На почетокот ќе го проследиме настапот на Пијанечките бисерчиња и веќе во 18 часот ќе настапат гостите од Благоевград, која што, еве, во оваа група од Благоевград членуваат мажоретна група Бижу, потоа клуб по спортски танци Благоевград, танцова формација Дежаву, Брек студио и неколку други состави. И на сцената ќе видиме, значи, латино танци, балет, ориентални танци и настап на неколку други групи. Во оваа фестивалска вечер, значи, ќе го проследиме настапот и на гостите од Пробиштип, кои што и оваа година учествуваат и се надеваме дека ќе дадат голем допринос во оваа манифестација. Една од главните цели на организаторот на фестивалот е овој вид на модерни танци да побуди интерес и во овој крај, бидејќи во Делчево и соседните наши општини нема такви состави и школи каде што ќе можат младите да ја научат вештината на модерните танци.